Ѓорги Соколовски, кај спортската јавност е познат како момчето кое на свои 12 години за само нешто повеќе од еден месец се искачи на трите највисоки врвови на Балканот: Мусала на планината Рила во Бугарија, Митикас на планината Олимп во Грција и Вихрен на планината Пирин во Бугарија. Но овде не застанаа предизвиците и љубовта кон овој спорт за овој млад спортист, па неговиот најнов совладан предизвик е врвот Љуботен на Шар планина. Сега 13-годишниот Ѓорги патеката во должина од 22 километри ја совлада без проблем, искачувајќи висинска разлика од високи 1798 метри, што го прави Љуботен еден од најпредизвикувачките врвови во Македонија. На надморска висина од 2498 метри, Љуботен е и стартен врв за единствената македонска трансверзала, а е дом и на најголемиот македонски варовнички сипар, наречен Козја Карпа. Пред само една недела, Ѓорги беше дел и од акцијата за искачување на Солунска глава, со што овој млад планинар ја надмина бројката од 10 искачени врвови на 2000 метри надморска височина.